Христо Трајковски, 81 годишен битолчанец кој од 1968 година живее надвор од Македонија. Работи како кореограф на фолклорните друштва, најмногу во Австралија, Канада, Америка и Германија. Во Битола е веќе една година како што вели да се одмори, зашто се уште активно игра. Тој вели дека македонскиот фолклор се почитува и надвор од Македонија. Многу се сакани. Многу имаме и оркестри. Во Торонто имаме оркестар со македонци, таму се битолчани се поѓе, од Буко, таму живеам јас од време. А јаше се ми е варталиште во Германија, во Домиген, Аузбург сум, и јаше живеам поќе, дај поќе во Детроит. Вели дека ората, игрите и песните немаат никакви примеси, туку го имаат зачувано автентично до македонско. Само македонско. Јас во Детроит прво направив да имаат фолклор. Затоа што немаја таков интерес, луѓето ми дојдели од преспа од негде, кога се родија дечија да си там пораста по 16 години и тогаш и заимав. Вели дека не му се допаѓа фолклорот кој се практикува таму. Не ми се бендисва. Јас сум човек што знам најпоке, слабо ме прашаја овие малите кореографи. Затоа што затоа и ше играт сите шест друштва македонски, што се битолски друштва, сите играат истите игри. А јас сум богат со тоа што можам да му сведам игри, да му поправам игри, да му додам друго, да извам надвор што поминало некој време. Не ќе скроз да напој, тоа е традиција, тоа е стално. Али секој концерт ги дават шест друштви, по четири игри исто играт. Публиката не познава што е Арнова, јас така знам и затоа му волам да ми е. Капата по која што е препознатлив е стара 65 години и е изработена во Битола. Вели дека секогаш со неа игра, а ја носи уште како дете кога започнал да се занимава со фолклор.